Здраво на сите, добро ни дојдовте на највкусните домашни рецепти. Денес во нашата кујна ќе гледате како се прави лахмаџун. А за рецептот ни е потребно: за фил 800 грама јунешко мелено месо, 4 главици кромит, 6 зелени пиперки, 6 чешниња лук, 4 лупени домати, 1 китка макдонос, 2 лажици доматно пире, 2 лажици доматен сос, 70 мл масло за јадење, 1 мала лажичка мелен црвен пипер, половина лажичка мелен црн пипер и сол. За тесто 800 мл вода, 1,5 мала лажичка сол, по потреба брашно. Најпрво го припремаме филот. Пиперките ги сечкаме на покрупни парчења. Ги ставаме во блендер и ги блендираме. Ги ставаме во садот со меленото месо. Доматите ги сечиме на поголеми парчења. Ги ставаме на блендер и ги блендираме. Ги додаваме во садот со меленото месо. И макдонозот го ставаме на блендер и го блендираме. Го додаваме во садот. На покрупни парчиња го сечкаме кромидот. Го ставаме на блендер и го додаваме лукот. Ги блендираме и ги додаваме во садот со меленото месо. Потоа во садот го налеваме доматниот сос, доматното пире, црвената пипер, го додаваме црниот пипер и посолуваме. На крај во садот со меленото месо го налеваме и маслото. Сите состојки во садот ги промешуваме. Замесената смеса, покриена со најлонска фолија, оставам во фриждер за убава да ги впие зачините. Во меѓувреме го припремаме тестото. Од брашно, сол и вода месиме меко тесто. Замесеното тесто го делиме на 12 еднакви парчиња и формираме топки. Ги набрашнуваме, покриени со кујнска крпа, ги оставаме 30 минути да се одморат. После 30 минути работната маса ја набрашнуваме со помош на сукалка, од секоја топче сучиме тенка кора. Ги ставаме во плех обложен со хартија. В
спилуваме со филот од мелено месо. Тестото, без да одстои, го ставаме на загреана ревна да се печи. Печиме 10 минути на температура од 240 степени. На ист начин ги припремаме и останатите. Една врз друга ги редиме во чинија за сервирање и декорираме со Макдоналдс. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видеорецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!